најинтересните моменти на колото, 19-ти пат оваа сезона. Добре дојдовте. Заврши Суперлигата, почна плейоф во елитното ракометно надпреварување во Македонија, а тоа значи дека сите 6 екипи почнуваат од 0 бодови. Веќе нема калкулации за никого. Секој надпревар, секој бод или секој гол може да биде клучен. А токму таа појдобна точка, реално е да се очекуваат максимално неизвестни и пред се интересни и атрактивни надпревари. Толку, нема да должиме повеќе, одиме веднаш на првата од трите средби. Во Струмица, Зомимак го пречека работнички со една цел. Прекинување на серијата порази од ЦК Лигата за подигнување на моралот на играчите, кои ќе се надеваат дека и оваа сезона ќе завршат при самиот врв на табелата. И добро почна Струмица, користејќи ги неколкуте грешки во нападот на работнички. Со овој гол на Борче со Колов поведе со 3-0 во петтата минута. Но Немања Марсениќ брзо враќа на спротивната страна, а работнички знае како е да го искористи периодот кој следи, во кој Милан Левов е исклучен кај Струмица за комплетно анулирање на негативата и изадначување на 5-5. Еве го и тој гол за изадначувањето го постигнува Славиша Димитриевски. Сепак во моментите кога изгледаше дека работнички го фати ритмот, следува период на деконцентрација и неколку лесно загубени топки во напад, но и период на неколку добри одбрани на голманот Крсте Костески. Струмица со добра реализација во нападот на 10 минути до полувремето враќа солидна позитива и поведува со 10-5. Димитриевски конечно ја прекинува серијата на домакинот по асистенција на Илич, а потоа и самиот Илич се придодава со реализација во нападот. Тајмаутот на Бошковски ја врати добрата игра на Скопјани, но и натаму, моменталниот пад на концентрацијата и лесно загубените топки, како оваа при обидот за додавање на Георгиевски до Илич, не дозволуваат нов камбек на работнички. Струмица знае како да ја одржи предноста и на пауза се заминува со 14-10 за домакинот. На почетокот на второто полувреме, два брзи гола на Зомимак, преку Игор Милосављевич и Мирко Маич. Струмичани стигнуваат до највисоки 6 гола разлика, кои почнуваат да изгледаат и превисоки за пресврт. Но немаше намера работнички рано да се предаде период во кој бековите играат одлична одбрана. Неколку значајни одбрани бележи Георгиевски на голот, а преку Мојсовски и Илич работнички брзо и лесно реализира на спортивната страна за најава на неизвестна завршница. По последните 10 минути од мечот работнички направи серија од 6-2. Главно предводен од Златко Мојсовски и токму овој негов гол носи намалување на 27-26 на помалку од 3 минути до крај. Стефан Чизмович погодува од пикер за Струмица и носи нови плюс 2, но на спротивната страна работнички има златна шанса уште еднаш да се врати. Седмерец за Мојсовски и исклучување на Соколов. Но одличен на голот кога најмногу треба е Костески, а во ситуација и на играч помалку, Васко Наско го постигнува својот прв гол за Зомимак и става точка на средбата. Златко Мојсовски успева да намали до крај, но сето тоа сега е веќе предоцна и Струмица слави со конечни 29-27. 8 гола на Мирко Маич, како најпрецизен Струмица, а по 6 додадува Милосављевич и Соколов. Кај работнички, Златко Мојсовски играше одличен надпревар со рекордни за него сезонава 11 голови. А меѓу најдобрите повторно, во тимот на работнички беше и Ваня Илич со постигнати 6 гола. Од Струмица се селиме во Прилеп, каде непоразениот во првиот дел од Суперлигата Металург гостуваше на тимот на Прилеп. Последниот пат кога овие две екипи играа во Прилеп, Металург мина прилично лесно со победа од 32-28, а Скопјани со изразита фаворитска улога и на овој меч се обидоа уште од стартот да го наметнат својот ритам. Дуото Талески-Кузмановски успеваше да донесе два гола предност во неколку наврати и покрај тоа што агресивната одбрана на Прилеп му правеше проблеми во организацијата на Металург. На средината од полувремето, Прилепчани, користејќи го исклучувањето на Талески, успеа да направат серија од 4-0 и да поведат со 8-6, дури и во ситуација кога Данијел Дупјачанец правеше чуда на голот на Металург. Но избраниците на Лино Червар брзо ја консолидираа играта и со доминација до полувремето креираа висока предност од 7 голови. Дупјачанец имаше што да каже на буквално секој шут на домакинот, а по добрите одбрани, реализацијата во контри и полуконтри изгледаше како лесниот дел од задачата. Палевски, Костески, Матич, Бувинич, сите тие погодуваа до полувремето и на пауза се замина со веќе високи 18-11 за Металург.
И тука надпреварот веќе сериозно почна да заличува на оној од првиот дел од сезоната, каде иако на прилеп не може во ниту еден момент да му се забележи на борбеноста и на желбата за враќање. Металург едноставно знаеше да ги контролира случувањата. Разликата никогаш не стана двоцифрена, но постојано беше доволно висока за прилеп да не направи посериозна закана за пресврт. Во таква ситуација се играше доста брзо, се играше и отворено, а не изостанаа и атрактивни погодоци кои ги имаше и на двете страни. И не само во нападот. Ова се добри одбрани во серија и на вториот голман на Металург, младиот Мартин Томовски, кој искористи укажаната шанса. Прилеп најмногу се доближи до 4 гола негатива, за Металург во рутинската завршница, повторно да го зголеми водството и да ги постави конечните 35-27. Марко Матиш со 7 голови на крај заврши како најпрецизен кај Металург, а по 6 постигнаа Костески и Палевски. Особено впечатлив настап имаше и Данијел Дупјачанец на голот на Скопјани. Во составот на Прилеп, 8 на ракометари се запишаа во листата на стрелци, меѓу кои Пеце Георгиевски постигна 5 гола, а Јован Талески, Димитри Турченко и Јане Јанески додадоа по 5. И за крај на прегледот, одличниот сезонава Охрид на домашен терен против актуелниот шампион и повторно прв фаворит за титулата, Вардар. Знаја Охриѓани да направат спектакл од ова во Билјанини извори и токму таа атмосфера ги понесе кон добар старт на мечот. Хорхе Македа го отвори резултатот, но следуваат минути на Охрид. Почнуваат со овој погодок на Дарко Павловиќ, следува голот крило на Крсте Андоновски, а Андоновски реализира и за водство од 3-1, користејќи го излегувањето на Петар Ангелов. Успеваше Охрид да ја одржи предноста во првата половина од полувремето. Кирил Колев имаше неколку добри одбрани, а Вржалица ја предводеше реализацијата на спротивната страна. Имаше и Вардар своји моменти, секако, во тој прв дел од надпреварот, главно преку Македа. Но по 12 минути игра, со овој гол на Иван Стојановиќ, на семафорот стоеше 8-5 за Охрид. Одолева Охриѓани во наредните неколку напади пред се благодарение на голманот Колев, но Вардарци ја стегнаа одбраната и почнаа долга серија која комплетно ја промени состојбата до полувремето. Контрите на Дебиров, погодоците на Горбок и на Карачич, Охрид успеваше единствено преку Вржалица да дојде до некоја реализација, но Вардар направи серија од 11-3 и на полувреме се замина со предност од 16-11. На почетокот на второто полувреме, погодоците на Тоскич и на Горбок дополнително го зголемија водството, кое потоа во најголемиот дел од полувремето се движеше на околу 7 голови. Сиграше брз ракомет, убав за око, Охрид изгледаше подготвен да се надигрува, но и немаше доволно сили да се закани посериозно со пресврт. Елдин Вржалица остана прва опција во напад за Охриѓани. Во второто полувреме можност на голот на домашниот тим доби Благојче Трајковски, кој имаше неколку впечатливи одбрани. Хорхе Македа, заедно со Горбок, Карачич и Дејан Манасков како реализатор на седмерците, беа пак најдобри стрелци за Вардар во тоа второ полувреме. Мечот имаше рутинска завршница кога станува збор за резултатот, Вардар знаеше да ја задржи предноста и заслужено да слави со 30-21. Во знак на пријателското ривалство пред самиот крај на средбата, Охриѓани развеа интересна парола, со која покрај поддршката за својот тим, покажа поддршка и за Вардарци пред завршницата од Лигата на шампионите. Во статистиката Хорхе Македа со 8 голови беше прв стрелец кај Вардар пред Горбок кој постигна 7. Манасков и Карачич додадоа по 4 гола. Кај Охрид, Елдин Вржалица беше стрелец на 7 голови, а меѓу поистакнатите беа и Андоновски и Стојановиќ. Еве ги уште еднаш трите резултати од ова прво коло во плейофот со најава дека второто се игра веќе во вторник и во среда. Викендов се одиграа и три средби од плейаутот, на кој Пелистер и Борец славеа минимални победи дома против Пролет, односно Радовиш. А убедлив беше и Вардар јуниор на гости кај Металург 2. Сите табели, сите резултати од домашните надпреварувања можете во секој момент да ги најдете на macedoniahandball.com.mk.